Подготвуваме нова детска претстава, би требало премиерата да излезе некаде крајот на месец јуни. Се работи за претставата Црвенкапа и сигурен сум дека публиката во Куманово очекува детски претстави од Театар Куманово, тоа го правиме секоја година. Успешно го работиме тоа и сигурен сум дека и оваа година ќе биде така. И во Центарот за култура имаме доста активности во месец мај и јуни. Би сакал тука да ги издвојам изложбата на нашиот сликар, ликовен уметник Стефан Јакимовски на 18 мај, концертот на Нокаут на 19 мај, гостувањето на Театарот Плевен од Република Бугарија со кој имаме соработка, тоа ќе биде на 31 мај во Центарот за култура со нивна комедија. И тука се во тек некои тековни изложби, концерти. Би сакал исто така да ја најавам и изложбата Самоуки, која на почетокот на месец јуни секогаш предизвикува огромен интерес кај кумановци, а тоа го гледаме и по пријавите кои доаѓаат во моментот во Центарот за култура. Навистина има кумановци кои се заинтересирани за таа изложба.